Скопје и денеска се гуши во загаден воздух. Главниот град утрината се разбуди како неславен лидер во Европа и четврти најзагаден во светот, покажа ранг листата на IQR. Според податоците на сајтот на Министерството за животна средина, во текот на ноќта најзагадено било во скопските населби Лисиче, Карпош центар и општина Газибаба. Но не е проблем само воздухот надвор. Децата дишат загаден воздух и додека се на училиште и во градинка, покажуваат податоците од проектот справување со загадување на воздухот на UNDP. Анализата која била спроведена во Гостивар, Струга, Куманово, Струмица и Кавадарци покажала дека квалитетот на воздухот во затворените простории како градинки и училишта ги надминува препораките на СЗО за скоро 2 пати. Во топлите месеци воздухот во овие простории е позагаден од надворешниот, додека во зимските пак нема разлика. За разлика од надворешниот, тука имаме повеќе решенија, како што спомнав, од современи системи за вентилација до едностранни самостојни системи за филтрација на воздухот, кои со HEPA филтри доколку се опремени можат според повеќе студии во реални услови да намалат и 80-90% од концентрациите на суспендирани честички. Надлежните уверуваат дека континуирано се работи на решенија околу аеро загадувањето. Министерот за здравство Армен Таравари најави нов проект со кој ќе се менува начинот на греење во болниците. Проектот веќе поминал на влада и се очекува да стапи на сила наредната година. Се работи за 10 болници, кај што греењето ќе се замени од стандардно греење со мазут и со нафта и ќе биде вклучено практично начини на греење во кои што нема загадување на воздухот. Владата партиципира, меѓутоа имаме дел и донација од невладини организации. Јас се надевам дека овој проект ќе помогне доста. Потенцирајќи дека квалитетот на воздухот влијае врз психофизичкиот развој на учениците, министерката за образование Весна Јаневска најави зголемување на енергетската ефикасност во училиштата. Работиме и на промена на системите за греење, но на што е исто така многу значајно ќе работиме и на добивање на учениците и наставниците на сознанија, односно едукација за зачувување на околината. Од опозицијската СДСМ денеска обвинуваат дека ниту градоначалниците од ВМРО ДПМН, ниту владата на Мицкоски не преземале ништо за загадениот воздух, на што од ВМРО ДПМН е пак одговорија дека владата стартувала со ветеран парк, доделување на инвертери и работи на гасификација на целата држава, додека опозицијата изминатите 7 години, иако трошела милионски буџети, не направила ништо. Екоактивистите деновиве подсетија дека во изминатата година, поради аерозагадувањето, животот го изгубиле околу 5000 лица во земјава.